Значи, одите пред ГТЦ, има, скоро секоја недела има собир на архитектите, излегуваат јавни личности кои со протест го кажуваат својот став, своето мислење, генерално околу општествените состојби, не само околу архитектурата. Имате ли вечерва говор некаков подготвено? Па, се разбира дека ќе бидам патетичен, мислам, јас и сум патетичен по жанр. Сакам да зборувам таму, затоа што тоа е нешто што искрено го мислам. Мислам дека се греши кога по секоја цена се уништува различноста. Униформирање на работите. Што значи тоа да го униформираме сега Скопје навистина да биде? Океј, владата сака да остварува, и видовме дека остварува. Не е тоа нешто што можеме да го спориме. Сега можеме да кажеме дека стварно остварува. Но мислам дека не мора баш толку многу да остварува. Градскиот трговски центар е еден белег на едно време, една поинаква, тоа ти е како да ми кажеш мене сега, ќе ти ја пререžирам претстава, ама малце покласично. Значи, не разбирам. Значи, не разбирам. Направете си нова претстава. Направете си нов трговски центар. Мислам, веќе си направивте. Зошто сега, за мене, колку што е страшно трговскиот центар да се промени, уште е пострашно една од моите најомилени згради е зградата на ЦК. Значи, тоа е фантастична зграда, фантастична архитектура.